Откако вчера заврши рокот за инвестирање во граѓанската обврзница, денеска се одржа аукцијата. Пред Министерството за финансии Катерина Капковска ја вклучуваме во живо. Кате, пред околу половина час изјава на оваа тема даде и министерот Бесими, па да чуеме што кажа тој, колку пари се собрани од обврзницата. Добар ден, Борче, 24 милиони евра инвестирале нешто повеќе од 1200 граѓани во првата граѓанска обврзница која ще издаде Министерството за финансии. Ова го изјави министерот за финансии пред околу половина час денеска кога заврши званично и аукцијата. Бесими оцени дека интересот за обврзницата ги надменал сите очекувања, бидејќи финансии претходно очекуваше дека од оваа граѓанска обврзница ќе се соберат 10 милиони евра. Бесими оцени дека ова е и во корист на самата држава, но и за граѓаните кои што од влогот кој што го вложиле во граѓанската обврзница ќе имаат годишно 5% добивка камата, а парите кои што ќе се соберат ќе се користат за капитални инвестиции за развојни проекти. Бесими исто така се осврна и на провизиите кои што ги земаат банките како посредници во целиот процес. Тој кажа дека ги собрал банките на средба за да издействува за оние провизии кои што ги земаат, а кои што се движат некаде околу 300 денари од влог, да бидат симболично за граѓаните, за повеќе граѓани да можат да вложат и тоа да биде некој симболичен износ. Меѓутоа напомена дека сепак како држава, како Министерство за финансии не може да се мешаат во односно во деловната политика на самите банки. Овде предлагам да чуеме што друго кажа Бесими околу ова прво издавање на граѓанската обврзница. Понудата 600 милиони денари, додека побарувачката од страна на граѓаните 1 448 милиони 30 илјади денари, 1283 граѓани имат поднесено барање, значи за нас тоа е голем успех, за цела држава, за тоа што прв пат се нуди ваков инструмент, граѓаните покажаа голема респонзивност, и истите денес се заврши оваа аукција успешно според нашите проценки. Ние имавме состанок со банките, разговаравме во однос на и на провизиите да бидат во однос на пониски од што класично се пазарни, но тоа останува на пазарна основа, оние ги регулираат нивните инструменти. Ние како Министерство за финансии во конкретниот случај ќе имавме интерес тоа да биде нула. Меѓутоа не можевме таква одреда да наметнеме на банките, тоа се пазарни услови. Така, Борче, на крајот само да кажам дека наесен министерот Бесими најави дека ќе се издаде уште една граѓанска обврзница, но и зелена обврзница, а со овој проект вкупно со оваа граѓанска обврзница државата планира да собере нешто околу 50 милиони евра. Како што веќе знаеме, она минимална сума која што може да ја вложи секој еден граѓанин е 10.000 динари на 2-годишен период, тоа годишно ќе има камата од 5%. Борче, тоа се сите детали, целосен извештај најавувам за вестите во 18. Катерина Капковска за првата граѓанска обврзница и првата аукција денеска. Ти благодарам.